Белешки борец по вчерашниот пораз од високи 4-0 од Карорман во Струга и официјално стана третолигаш. Паланскиот прволигаш, по една сезона во втора лига, експресно испадна во трета лига Југ. Велешени се заковани на ното од табелата со само 2 освоени бодови, па на 5 кола до крајот од сезоната. Борец и математички е испаднат во третата македонска фудбалска лига Југ. Борец лани настапуваше во првата македонска фудбалска лига, но како предпоследен заедно со последно пласираниот Пелестер, испадна во втора лига. Но по турбулентниот период пред стартот на сезоната и многу деветувања, Борец сезоната како второлигаш ја завршува на последното место и со тоа велешката гордост од следната сезона ќе се најде во трета лига Југ. Велешени во 2 години останаа без праволигашки и второлигашки фудбал, па од следната сезона на градскиот стадион во Велес ќе се гледа третолигашки фудбал.